Во Естонија меѓународна конференција за дигитализација, таму е и македонска делегација. Овие вести, Мартин Арсов од Естонија, кои се резултатите? Маријан, добар ден од естонската престолнина Талин. Овде денеска се одржува вториот ден од 11-тата по ред конференција за е-управување. На денешните панел дискусии, еден од главните говорници беше македонскиот министер за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Тој во своето излагање потенцираше дека на дигиталната трансформација не треба да се гледа само како алатка, туку како основа за градење на една подостапна и ефикасна држава ослободена од корупција. Андоновски вели: „Наша задача е да ја направиме економијата пофункционална со помош на технологијата во јавната администрација, а таа администрација да биде потранспарентна со граѓаните.“ Ја гледаме неговата изјава за Сител. Иновациите, развојот, дигиталната трансформација носи придобивки за економијата во глобала. Имаме зголемен извоз на дигитални услуги, имаме зголемено вработување на експерти, имаме над 500 милиони евра приходи од дигитализацијата, односно од секторот дигитализација во приватниот сектор. Еве, ќе искористам оваа прилика да го најавам дигиталниот самит кој што ќе го организираме во октомври. Ќе биде седиште на дигитализација на целиот Балкан во Скопје, така што мислам дека ќе биде одлична прилика за да промовираме што ново сме направиле и да научиме и од соседите. Да, истовремено овде во Талин е и министерот за локална самоуправа Златко Перински. Целта на неговата посета е размена на позитивни практики и искуства овде со естонските партнери, а со цел спроведување на Националната развојна стратегија 2024-2044, која за Република Македонија е еден од најважните стратешки документи. Со естонските партнери, меѓу другото, се разговарало и за подобрување на дигиталните услуги. Ја гледаме изјавата на Перински. Па генерално во делот на дигитализација навистина се доминантни и тука навистина имавме што да чуеме и да практично и преку позитивни примери увидиме како тоа се да го имплементираме и примениме во рамки на Република Македонија. Навистина нивниот процес на дигитализација на можеби и највисоко европско ниво. 99% од сите процеси во рамки на Естонија се на дигитална основа, што значи дека е навистина еден параметар кој што е за секоја почит. Јас сум убеден дека имаме можности ние, имаме капацитет, само треба максимално посветено да работиме и јас сум убеден дека за многу кратко време можеме да го стигнеме овој параметар. Така, Маријан, ова е засега се во врска со работната посета на двајцата министри на Естонија. Секако комплетен извештај најавувам и за следните вести. Да, благодарам, Мартин Арсов. Естонија е сепак добро место за искуство за дигитализација.